Познати стихови, песни, солзи, многу емоции. Вака, ево моментов на градскиот стадион во Скопје. Пораката од сите е Тоше, ние те сакаме. Таму е нашиот Филип Нацовски, кој го следи концертот посветен на Тоше Проевски, овај хуманитарен концерт. Филип, верувам дека таму има многу глама, меѓутоа, доколку ме слушаш, видовме дел од атмосферата и многу народ. Како е на градски? Да, Жане, како што рече, градски исполнет до последното место, може би никогаш не бил полн колку до сега. Полни се источните и западните трибини, картите се распродадени сите. Атмосферата е тажна, не е ова концерт како од оние денови кога Тоше настапуваше, бидејќи без него и не може да биде позитивна атмосферата. Започна со инсертите од неколку концерти на Тоше Проевски, а потоа следуваше една од неговите одлични изведби на легендарната Зајди, Зајди. Потоа на сцената дојде и Наум Петровски и отпеа Имали песна. Пред само една минута заврши и неговата балада Љубена, која ја пуштија на големиот видео BIM. Тоа е тоа што би можел до сега да кажам. Градски е, како што реков, полн и атмосферата не би рекол дека е позитивна како што беше лани на истиот овој ден. Жане? Видов дека почнаа да настапуваат веќе најавените имена, имиња Билја Крстич и останатите. Што се очекува до крајот на концертот, кој се ќе настапи? До сега настапи само Наум Петровски и уште неколку песни кои што беа пуштени на видеообимовите. Така што гостите од странство, од Србија, од Хрватска и од другите земји се уште немаат настапено и се очекува да настапат Гоце Тржан, Руслана и другите звезди. Доколку ќе трае концертот, може и ќе се продолжи на најавено време? Концертот достеше околу половина час, а со оглед на тоа што е најавено дека ќе трае 3 часа, се очекува некаде околу 11 часот да заврши. Филип, дали имаш впечаток дека ова е досега најголемото нешто што се случило на градскиот стадион, со оглед на тоа што гледаме дека и партерот е полн? Се надевам дека камерата ќе може малце да ни покаже дел од таа атмосфера. Жане, колку што може да те разберам, на прашањето би ти одговорил дека овој настан до сега може би е нагледан до сега, бидејќи водителот Тони Михайловски рече дека овој настан вечерва го среда дури 30 милиони гледачи. Како што реков и во предходното јавување, дури Украина и Кипар вршат директен пренос од овој настан. Јас ти благодарам, Филим, за ова јавување и ќе останеме уште малце на градски, за да видиме што се случува. Ќе ги замолам режијата да остане кадарот на сцената, како што веќе најавив, да слушнеме и понатаму од атмосферата. Ве молам режија да се вратиме на сцената и да ја доловиме уште еднаш оваа атмосфера. А ти благодарам, Филип, за јавувањето. Таму и оние кои